ВМРО, ДПМН и Груевски ке победат на предстојните избори. Земјава успеа да ја надмине големата мигрантска, а сега излегува и од политичката криза. Пишува во својата најава Forbes со интервјуто на председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Успехот во привлекувањето инвестиции и политичката состојба во земјава се темите од интервјуто на водечкото американско економско списание со Груевски. Според Forbes, Македонија успеа успешно да ја преброди мигрантската криза и при тоа да привлече поголем број инвеститори, не само од САД, туку и од другите европски земји. Македонија спроведува пазарни реформи, повеќе американски компании го забележаа тоа и отворија фабрики. Ниту политичкиот застој, ниту мигрантската криза од 2015 година не успеаја да и наштетат на оваа мала држава од 2 милиони луѓе, пишува Forbes. На прашањето за тирзовите, странските инвестиции и бизнес климата, Груевски одговара. Во 2015 година од слободните економски зони имавме извоз од околу 1,5 милиарда евра, што представува 36% од нашиот вкупен извоз. Поради тоа, овие зони се многу важни за нас и направија Македонија да биде атрактивна извозна дестинација. Последните податоци од јануари до септември покажуваат раст на извозот за 19,2% во споредба со истиот период минатата година. Компаниите во овие зони силно ја стимулираат локалната економија и помогнаа да се смени структурата на нашиот извоз. Пред 6 години, во 2009 година, зоните извезоа производи за само 22 милиони евра, но во 2015 година имаме 1,5 милиарда евра во извоз, а оваа година очекуваме 2 милиарди. Компаниите кои работат таму се ослободени од личен и корпоративен данок на доход за 10 години, а дополнително ослободени се и од трошоците за градежните дозволи. Американските инвестиции доаѓаат главно од автомобилската индустрија. Johnson Controls отвори 2 фабрики во Македонија во 2015 година за време на кризата. Kemet Electronics исто така е активен во Македонија и отвори фабрика во Скопје. Key Safety Systems почна да работи во Кичево. Amphenol веќе има 2 Brownfield постројки и работи на нова Greenfield инвестиција. Во однос на невработеноста, Груевски одговара дека стапката е намалена од 38 на 24% и дека владата презема мерки да ја подпомогне домашната економија, да донесе странски капитал и да создаде поволна бизнис клима. Ниските даночни стапки се двигателот на инвестицискиот интерес во земјава, а најважни трговски партнери во оваа година се Германија и Британија. За буџетот за 2017 година, Груевски вели дека е заснова на проекции на раст на БДП од 3%, а капиталните инвестиции да постигнат рекордно ниво. За мигрантската криза, Груевски вели дека од почетокот на кризата до сега транзитираа повеќе од милион лица. Македонија имаше значителни трошоци за справување со предизвиците, а не доби посериозна финансиска помош од надвор. Во однос на следните чекори, Груевски одговара. Следат избори во декември. Точно е, ние поминавме низ тешка криза која се уште не е целосно завршена, но во ниту еден момент не престанавме да работиме со бизнис заедницата. Нашата економија продолжи да расте, не го нарушивме кредитниот рейтинг. Убедивме неколку нови компании да инвестираат во Македонија. Нема да биде совршено, но мислам дека земјата сега оди во подобра насока. Да видиме што ќе кажат гласачите.